Обществените придобивки ниви од концептот на обществена одговорност се насочени кон одржување на континуиран општ развој, подобрување на позицијата на пазарот, бенефици и интерактивност со засегнатите страни и во тоа смисла всушност се и активностите на комерцијална банка, односно придобивките поточно кои што банката ги очекува, значи подобрување на имиџот на компанијата, лојалност од страна на засегнатите страни, значи лојалност од страна на вработените, акционерите, корисниците на услугите на банката, зголемување и одржување на конкурентската позиција и така надмено и развој на нови производи се она што со тоа оди. Меѓутоа, при тоа мора да се истакне дека сите овие бенефити не се веднаш видливи, не се мирливи, не можат да се остварат сега и веднаш. Сето тоа е вложување во иднината на некој начин и ние искрено веруваме во тоа. Токму и заради тоа сите овие активности со социјално ранливи категории ги има банката и ги спроведува. Банката, како што веќе споменав, има стратегија за обштествена одговорност и со таа стратегија генерално се определени или активностите на банката, односно приоритетите се определени дека тоа се на основни категории, пазар, животна средина, вработени акционери, заедницата. Таа стратегија вообичаено се носи за 5 годишен период, така што последната донесена е за период 2012-2016. Банката има поголем број на проекти во изминатиот период, кои што се по-специфични, значи се повеќе кон социјално ранливи категории. Значи тука е проектот Жени за жени, кога кога беше подпишан договорот за соработка со македонскиот центар, македонската платформа против сиромаштијата. Значи тоа беше проект каде што жени жртви на седено насилство, згрижени во соодветните центри, банката обезбеди психотерапевти кои би работеле со нив за подобрување на нивната состојба, повторно вклучување во средината и така натаму. Понатаму друг проект е проектот Надеж во соработка со Центарот за згрижување и едукација на деца шуторизери, каде што традиционално години најназад банката во периодот околу минува година, иако имали настани во текот на годината, меѓутоа ова е традиционално го има секоја година, донира облека, играчки за децата, се организира заеднички ден на дружење, банката носи тој ден, носи, се сприма храна, доручај, подароци и така натаму за децата. Така да тоа е исто еден традиционален проект. Еве најновиот проект за Центарот за семејно насилство, континуирана сработка со Црвениот крст и така натаму. Така што тоа би биле дел од овој вид на